Честопати досега сме биле сведоци како странски новинари, блогери и туристи кои биле во посета на Македонија, оттука да си заминат со импресии за македонското културно и природно богатство. Модната библија Вог преку фотографии ја претстави нашата земја како гурманска дестинација. Овој пат, Хафингтон Пост објави блог на Лишаи Кауфер, која работи како пиар консултант за храна и пијалоци, со наслов „Македонската храна е скриено богатство и заслужува поголемо внимание“. На Кауфер, како страстен почитувач на кујната и човек со долгогодишно искуство во гастрономијата, македонските јадења и се, како што вели, едни од најомилените во светот. Ракија, полнета охридска пастрмка, тавче гравче, пастрмајлија, сарма, зелник и тулумба се специјалитетите кои ги наведува Кауфер во блогот, квалификувајќи ги како храна која ќе разговара со вашиот стомак и ќе биде песна за вашата душа. Велика Британија е преполна со кулинарски задоволства од целиот свет. Но ако ги прашате луѓето на улица што би ви понудиле за вечера, најверојатно ќе добиете тестанини, пица, хамбургер или кари. На дланка имаме неверојатни странски кујни. За жал, не сме слушнале за нив. Јас сум во мисија да истакнам некои од моите омилени во светски рамки, а ќе почнам со помалку познатата Македонија. Таа додава и дека македонската храна е под влијание на медитеранскиот и Блискиот Исток и дека изобилува со вкусови и разновидност. Многу рецепти се подготвувани на ист начин со векови. Се пренесувале од колено на колено преку старите обичаи и тајни кои денес ни се лесно и веднаш достапни. Со пасос посветен на слатките тулумби, на кои блогерката Лишаи Кауфер не можела да одолее, го завршува блогот посветен на македонската кујна.